Ростуше е село во реканскиот крај, близу течението на реката Радика, на падините на планината Дешат. Селото е од мешан верски состав, а како што велат жителите, има 30 куќи со православни семејства. Но за празникот Богојавление Водици, повеќето раселени ги влечат назад ростушките корени. Чувството за Водици во Ростуше е неопишиво. Ние што сме од овој крај, кај да сме за Водици, мораме да сме овде. Гледаме да се ослободиме од работа, да ги оставиме сите други обврски и да се собереме. Затоа што претежно овој крај се жителите преселени, најголемиот дел во Скопје, и сите се собираме, сите се враќаме во родниот крај. Уште од утрото, ростушани се собраа во храмот Пресвета Богородица. Тие имаат силна поврзаност со манастирот Свети Јован Бигорски, што тука се гледа на планинските падини од спротива. Па Водици празнуваат заедно со неговата монашка заедница. Со литургијата чиноначелствуваше игуменот на Бигорскиот манастир, епископот Антаниски господин Партени. Архимандритот Кирил вели дека на Водици се празнува Божјото јавување во светот. И за прв пат во историјата на човештвото, Бог Света Троица се открива како троичен Бог на човештвото на реката Јордан, кога Господ Исус Христос, Синот Божи, е крштаван од Свети Јован Крстител, тогаш Духот во вид на гулаб, како што вели Евангелието, слегува врз неговата глава, а пак гласот на Бог Отецот се слуша од небесата и возгласува: "Ово е мојот возљубен син, кој е по мојата волја." Во дворот на црквата се собраа жените облечени во народни носии, кои се главна одлика на Водици и во Ростуше. Носиите за ростушанки се од непроценливо материјално и духовно значење. Мојава носија е премногу стара, повеќе од 100 години. Дел од носијата е поклон од свекрва ми, а дел од носијата е поклон од мајка ми. Кога се спрема свадба, си има кој дел од носијата го дава свекрвата, а кој дел го дава мајката. И така тоа останува наследно од колено на колено. Прославата на Водици во Ростуше е атрактивна и за верници кои не се по потекло од тука. Секоја година доаѓаат од повеќе градови низ Македонија. Многу е убаво да го почувствуваш тоа лично, да го осетите, да го видите, да учествувате. Влегувањето во црква, причеста, преданието, зборовите на отец Партени, на неговите монаси, братството, одиме редовно во Бигорски, па во Рајчица, па еве во Ростуше, горе во скитот Кирил и Методи. Мислам, посетуваме такви работи и фала му на Бога, добро. По литургијата, од црквата Пресвета Богородица тргна литија во која учествуваа монахињи од манастирот Свети Георги Победоносец од селото Рајчица и монаси од Бигорскиот манастир. Меѓу свештениците имаше гостин од Албанија, отец Никола од Тирана, па покрај на македонски, тој молитвите ги пееше на албански јазик. Момчиња во мијачки носии ја носија иконата Крштение Господово, а по нив стотици верници. Тоа се случува на поголеми празници, како што е, например, Богојавление, таа се вика Богојавленска литија, или на Воскресение се вика Пасхална литија, и се оди од храмот до водата, во случајов река Радика, каде што старецот на манастирот, дедо Партени, го положува светиот крст во водите и од каде што скокачите го извлекуваат за благослов. Долу на двата брега на Радика, за тој чин веќе беа подготвени стотици момчиња, мажи и жени. На само степен 2 над нулата собраа храброст да влезат во светените води за кои се верува дека на овој ден носат здравје и благодат. Првиот обид да се извади крстот од реката беше неуспешен. Господин Партени фрли гранче босилек, а потоа крстот. Но иако стотиците учесници го бараа, никој не го најде. Па тој ја повтори постапката, но овој пат во реката влегоа само дел од учесниците. Подгответе се сега уште еднаш и ајде да видиме.
Од втора, крстот го извлече Милко Божиновски, кој вели дека мотив му била вербата и убавото искуство, па испрати порака. Сите кој може, кој има желба да се фрли, пред све за здравје, ако има среќа да го фати крстот, добро, ако не го фати следна година, нека проба пак. Да сме живи, здрави, сплотени, тоа е најбитно. Денеска е богојавление, радост голема, просвештение. Со завршувањето на овој чин, помина само половина ден од прославата во Ростуше. Обредите продолжија во селската црква, каде се делеше осветеното лепче на кумовите. Потоа во дворот се собраа жените кои со кумовите напред пеат традиционални водичарски песни. Истиот обред се прави и на сред село. Жените имаат централно место во прославата на водици во Ростуше. Тие го одржуваат изворниот начин на празнување и го прават толку атрактивен. Секоја година за водици има двајца кумови. Следува посета на нивните куќи, каде се пеат песни и се благословува софрата. Овој крај, кој што е реканскиот и мијачки крај, има многу интересни традиции. Една од нив е буквално празникот водици и може да видите и самите така тие бои на народните ношни, на народните носи. Се уште превладуваат тука и некои традиции што можда ние помладите ги сметаме, знаеш, за нешто застарено, нешто што не треба да се празнува, сепак се одржува. Ростуше има 708 жители, мнозинството се муслимани. Оние со кои кратко поразговаравме, но не на камера, велат дека од секога живееле сложно и во хармонија со соселаните христијани. Заедничко им е што ова е печалбарски крај, има многу иселеници. Муслиманите најчесто се во странство, христијаните пак низ градовите во Македонија. Православни тука моментално има околу 70, треба да има, што живеат постојано. Иселени, не знам да ви кажам бројка, ама сигурно е голема, најмногу се во Скопје. Традицијата крстот да се положува во водите на Радика е возобновена пред 30 на години. Во овој крај е возобновена со доаѓањето на нашиот старец, на игуменот на Бигорскиот манастир, епископот Антаниски господин Партени во Бигорски. Тоа се случува во 95-та година и веќе уште од првата година на неговото пребивање тука, тој ја возобновува таа традиција која била прекината со децении, најмалку 60 години. Новата црква Пресвета Богородица во Ростуше е осветена пред 3 години. На тоа место претходно имало мала трошна црквичка. Како што велат од Бигорскиот манастир, новата црква и враќањето на традицијата за водици значајно придонеле за почеток на еден поширок духовен препород на целиот крај.